Антовски. Оу, какво невнимание на Антовски, сега Муарем краде топка, еве голема шанса за Работнички, прва можност, 0-1, Езеп, ако нема офсајд. А има. Не, нема офсајд, има гол со Пејовиќ. Никола Пејовиќ, Србинот кој дојде од Борац Бања Лука. Трет меч и сега добра реакција и потоа грешка во одбраната на Работнички, израмнуваат домашните. Тоа е Тодоров, 1 спрема 1, 18-та минута. И еве сега какво невнимание во одбраната на Брера. Езеп, негов втор гол, 32-ра минута, 1 спрема 2. Езеп го има лево Маноилов, добива топка. Маноилов. Убаво движење, добар дриблинг. Маноилов, еве топка кон Езеп, опасно е и 1 спрема 3. 1 спрема 3. Тоа е Муарем со број 11. 50-та минута. Со Работнички, Шкуп и Струга и Ренова, негов девети погодок во Првата македонска фудбалска лига. Еј, сега Маноилов, Маноилов, еве можност за нокаут. Маноилов, 1-4, блицкриг на Работнички. Каков почеток на скопскиот тим во Струмица на гостувањето во вториот дел. Маноилов, 14-ти настап. Овој 15-ти всушност со еден постигнат гол и тоа против Шкупи. Само да видиме, еве го Тодоров! Втор негов погодок за 2-4. Не се откажува Брера, 72-ра минута. 20 минути по голот на Маноилов. Со овие три бода Работнички ќе има 10. И еве погодок. Еве погодок. Тоа е младиот Андреј Велков, 20-годишниот Андреј Велков, негов дебитантски погодок, 3-4, 94-та минута.